Здраво, ова е 353-тото издание на Видеологија со Златко Ѓелески, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е Flow од Гинс Зилба Лодис, во кој станува збор за една самотна мачка, која во мигот кога ќе биде поплавен низиниот дом од уништувачкиот потоп, ќе се качи во чамец во кој ќе мора да соработува со различните животни, кои исто така ќе се обидат да преживеат со оглед на тоа што и нивните домови завршиле под вода, пловејќи низ предизвиците и опасностите на останките на постоечкиот свет. Иако е значително помал бројот на долгометражни анимирани филмови кои ги селектирам за рецензирање во Видеологија, тие што ќе добијат свој осврт се навистина исклучителни дела кои ќе останат запаметени во филмската историја, како што е случајот и со овој неповторлив летонски филм. Имено да се комплетира долг анимиран филм не представува толков проблем за големите холивудски студија, затоа што имаат енормни буџети со кои секогаш може да се најми дополнителна работна сила на аниматори кои ќе го забрзаат процесот на работа, меѓутоа да се сними европски долг анимиран филм со европските буџети се граничи на стадиум на лудило, бидејќи авторите мора да подлегнат на безбројни компромиси на штета на визуализацијата на финализираната творба ако воопшто дојде до нејзино финиширање. Може да констатираме дека Flow е екземплар за тоа како истрајноста и посветеноста вродуваат со плод ако се има на нишан целта. Меѓутоа, ако императив е да се избегнат што е можно повеќе компромиси, а да не се има на располагање голема екипа, што значи дека пристигнувањето до светлото на крајот на тунелот ќе се пролонгира од година во година и доколку не се обусловува со бркање на невозможни и нереални рокови, не дозволувајќи му на железото да се олади во окувањето, ќе го добиете Flow, таков како што изгледа денес, прекрасен. Тој докажува дека единствениот субститут за јасна визија и напорна работа се јасна визија и напорна работа. Филмот нема преамбула за навирањето на крајот на светот и не треба да има, затоа што го поимаме светот низ перспективата на животните и секое пропагирање на предвесништвото би било заводно. Нема подробности и наговестување за катаклизмата, освен стадото елени, ниту монтажно секвенционирање на пропаста, затоа што нема потреба од разоткривање на постапката, што е ирелевантно кога ќе бидете вовлечени во цунамито, а гледачот заедно со ликовите е повлечен во неговата срцевина. Може да напоменеме дека начелно, преку цртежот на мачката и скулптурите, може да воочиме дека човекот, низиниот господар, постоел, но како и останатите припадници на човештвото е иземен од равенката, па животните се препуштени самите на себе си да се спасат. Не во Орвеловата животинска фарма, туку во Ноева арка, каде општо важечка станува девизата домашните животни, како што се мачката и кучињата, да демонстрираат способности за напуштање на удобноста на домот, кој повеќе го нема, и да најдат начин да коегзистираат со разноврсните животински видови во дивината, градејќи ја урамнотеженоста на правилата на однесување во тој свет, затоа што сите пловат во истиот чамец. Секако дека настануваат конфликтни ситуации, некои животни самите си ги обструираат новонастанатиот процес на преживување, не можејќи да се отстранат од стекнатите предмети во посед, некои стекнуваат заштитнички однос, други не се социализираат со останатите и се територијални, трети негодуваат, односно противречат на доаѓањето на нови животни и првенствено токму поради овој тип на конституирање на соодносите помеѓу нив, може да утврдиме постојање на особености и карактеристики кои се типизирани за однесувањето на луѓе, кои би биле затекнати во ваква немила ситуација, а при тоа сепак се ликовите доследно анимирани според движењето на животните кои ги представуваат, особено мачката која режисерот мако трпно ја оживотворил со незините нагли движења. Животните дефилираат со емоционална длабочина, есенцијална карактеристика за нивното димензионирање како ликови, која произлегува од соочувањето со исклучителните преживувачки предизвици, кои играат повеќе смислените им карактери. И сето тоа да се постигне без помошта на говорот, само со фацијална експресија, мимики и неартикулиран говор, и при тоа дете од Камбоџа и дедо од Норвешка подеднако да може да го разберат течението на действието, е неизмерниот успех на творбата. Сите гласови на неименуваните животни се од вистински животни, нема тука ономатопеја во изразот на летонскиот режисер. Не е само иницијативно напуштањето на домот и неговата удобност за своеглавата мачка, која треба да се овлада и риболов, споделување на уловот со останатите сопатници, лемурот клептоман,
капибара која е белосветска мрза, птица која штити мачката и застанува против својот вид, по цена да биде повредена, како што кучето не може да застане на пример, ама овие отпадници од ордата штом попрво сватат дека во стадото ќе бидат непочитувани, во новообразуваната фамилија се ценат токму поради индивидуалноста, само што потешко име на некои животни да излезат од тој менталитет на истородно стадо и образуваат нова заедница. Китовите се величествени, па и во анимираната форма, но во епилогот, колку и да имаме добронамерни цели за нивна помош, не можеме да ја совладаме околноста и одвлечкаме до океанот. Да бидеме реални, сите знаете луѓе кои, како чопор од кучиња, радо би трчале по зајак, отколку да помогнат на пријател, па во тој аспект гледаме благонаклонетост на режисерот во поглед на протагонистката, со оглед на тоа што има миленик мачка, чиј што глас е поземен за ликот, што не е на одмет, секој има право на своји фаворити, ама ги покажува фаличностите на животните во двата вида, дали е тврдоглавоста или сервилноста на чопорот. Содржајна е авантурата на крстарењето низ напуштените антички градби, мигрирањето кон непоплавеното кралство на заради сонцето, заменувајќи ја дестинацијата со значењето на патувањето до целта. Точно е дека 3D анимацијата со моделирањето и комповите овозможуваат да се забрза процесот на анимирање, поволности кои 2D цртежот ги нема, меѓутоа традиционализмот на 2D анимацијата секојаш ќе краси со своите обележја, а 3D анимацијата ќе биде под постојана закана од анахронизам со оглед на тоа колку забрзано напреднуваат 3D анимациите во светот на видеоигрите и анимираниот филм, алудирајќи на паралела со вонвременската димензија на практичните и застареноста на визуелните ефекти. Чинителот што филмот работен на бесплатниот open source софтвер Blender е дополнителна мотивација за аниматорите од цел свет дека невозможното е достижно со труд, се разбира. Може да направиме една теговна компарација на Flow со The Wild Robot и токму во пристапот ќе согледаме како Холивуд приоѓа на проблемот на стекнување пријатели за време на апокалипсата, само во големите студија ни подразно нема да се дозволи да се иземе својството на говорење, за да може да биде разбран од НЗС на американскиот аудиториум, догма на која не подлегнува авторскиот пристап на летонскиот режисер, што сведочи дека неговиот филм никогаш не би бил снимен во студискиот систем. Квалитативно е поблизок до рамништето на Wolfwalkers, Primal, Secret of Nymph, Angels Egg, Robot Dreams, The Plague Dogs, ама ако бараме животинска авантура од американските филмови, може да ги наброиме и Wall-E, Rio, A Stork's Journey, Yellowbird, Migration, The Secret Lives of Pets, иако тоа се филмови од пониска лига. Кога се опрашање техничките аспекти на делото, за сите нив е заложен еден човек, односно самиот режисер, кој го работи секој кадар како кинематографер на делото, го одредува темпото во монтажата, како негов монтажер и соработува со Рихард Залупе во компонирањето на музиката, што значи дека неговиот збор е прв и последен, односно ако треба да фалиме или да кудиме, тој е човекот заложен за нашите согледби за буџет од 3,5 милиони евра за кој е снимен филмот. Препознатливо е неговото handheld движење на камерата, само што има поголема контрола кога може да премине во флуидно и стабилизирано панорамско движење, например, и несомнено дека искористува придобивки на анимацијата за кои може да сонува играната форма, како што е постојаното тонење под вода и летање во еден непречен кадар. Почне да се наслушнат неколку племенски ритми за време на бркањето на ликовите во прологот, што значи дека музиката е во линија на действието, го нагласува застрашувачкиот потоп, етерично е кога има вонземска сила, разорна кога се подигнува природата, на известен начин е дополнително средство за акцентирање на постоечкиот емотивен набој и ништо повеќе. Нема потреба од исфрлање на сцени од делото, затоа што секое животно, освен самотната мачка и капибара, кој нема свое стадо, па да се стави во контекст на низината заедница, можеби и тоа е некое рамниште на кое што тие се сродни, но на краткото време трајање и флуидноста на премените од сцена во сцена, секоја минута беше уживање во погледнатото, без да се почувствува непотребен товар на действието, уште еднаш посочувам, постигнато без говор. Тоа е енормна обструкција во едно дело, која, за да ја разберете, обидете се неколку сати да комуницирате во својата околина без говор, па ќе согледате колку е тоа теговно. Летонскиот режисер Гинс Зилвалодис ја започна својата филмска кариера од 2010 година, режирајќи го првиот краток филм Раш, во кој еден пешак очајно се обидува да дојде до автобусот кој поаѓа пред неговите очи, што ги занемарува останатите учесници во сообраќајот, представени како подвижни светла,
Едноминутен филм во кој се гледа потребата од движење во творбата и аномалиите за нејзиното најдобро доловување, па поради тоа првите дела се значајни за да се погледнат од каде започнува авторската кариера и како истата се надоградува со стекнатото знаење. Неговиот нареден филм е можеби најзначаен во контекст на Flow, кој го реализира 2012 година, кој гласи Аква, во кој една мачка се пробудува во свет кој тоне при надоаѓачки поток, обидувајќи се да преживее, каде движењето на погледот околу ликот значително го радикализира, каде мачката и останатите животни имаат задебелена гранична линија во цртежот, што всушност е темелот на кој се базира неговиот долгометражен филм. Кучето го воведува во наредниот негов филм, Priorities од 2014 година, во кој еден преживеан во пад на авион и неговото куче се обидуваат да обстојат на пустиот остров, каде веќе забележуваме во обличување на модели и 3D анимација која е склона да наликува неговите најнови дела. Во неговите анимирани филмови, вообичаено е да го избегне говорот, трудејќи се ликовите со нивното однесување јасно да ги емулираат желбите и потребите кои би ги соопштиле со збор, за секој да ги разбере, во што успева уште во кратките филмови. Истата година го снима еден од моите негови најомилени филмови Followers за бегалец од затвор кој се сретнува со дете кое бега од училиште и нивното невообичаено спријателување, како што животните од различен вид мора да најдат начин да кохабитираат во Flow. Во 2015 година го реализира краткиот Inaudible за музичарот кој оглувува и треба да се соочи со околностите и тешкотиите од новонастанатата ситуација, каде се истакнува дизајнот на звук низ перспектива на трубачот и на средината. Самотијата исто така е предмет и на неговиот нареден краток Oasis од 2017 година, во кој едно момче се плаши да ја напушти оазата, стравувајќи од духот кој се граничи со неа, кој исто така сведочи за борбата на лик да излезе од комфорт зоната и погледне надвор од нејзиниот граничник. Откако ги сними 6 кратки филма, се нафати со работењето на првиот долг, односно Away, кој го комплетираше од 2019 година за едно момче која го преживува падот од авион и со повредено врапче како верен сопатник поаѓаат на патешествието за враќање во домот со пропратно воодушевување на природните убавини додека се возат на моторот. Не грижете се, има мачки и во овој филм, кој беше награден на Анеси и поради тоа дознав за режисерот и се навратив на неговите претходни дела. Така што низ годините можам да забележам како напреднува техничката подготвеност на режисерот за усовршување на 3D анимацијата на осамените ликови, кои ги сретнуваме на животен крстопат, ставени пред животен предизвик, пред голема авантура, која откако ќе ја завршат ќе бидат побогати персони со искуства, се разбира доколку одлучат да скокнат во непознатото. Кога еден човек презема премногу функции, филмското дело страда, затоа што не може да биде експерт на секое поле, па така сметам дека има простор за доработка на моделирањето на ликовите, но многу тешко би било за еден автор кој сака да ја наметне својата визија во секој домен од филмот, да предаде дел од својата контрола на некој друг и при тоа да поприми нечие туѓо влијание кое може да биде за добро на делото или пак може би не, сепак негово е да пресече. Филмот имаше својата премиера на Канскиот филмски фестивал во селекцијата Uncertain Regard, а потоа беше награден на Неси, се закити со Европскиот Оскар, Златен глобус, Златно дерби и беше награден на фестивалите во Атина, Севилја, Отава, со награди од Сдруженијето на критичари и играше од Шангај до Гвадалахара, од Мелбурн до Торонто, од Black Nights во Тален до Palm Springs, и на фестивали за анимиран филм, но и на фестивали во кои доминираат играните, па токму поради таа своја разноврсност се стекна со 2 номинации за Оскар, една за анимиран филм и друга за интернационален филм, представувајќи ја Летонија. Арте го продуцира, Јанус и Сајчо го дистрибуираат, а заврши на платформата Max. И беше прикажан во селекцијата за Јадранската филмска награда на браќа Манаки, која во рамките на неговото прикажување на Балканот ја освои. Анимиран филм за стекнувањето на невообичаени пријателства во исклучителни услови на световниот потоп, низ кој одекнува универзална вистина во која се тешиме дека при најсурови услови различните карактери ќе најдат заеднички јазик за сеопшто преживување и обострана помош. Ако морам да го евалуирам, тогаш Flow од мене има 4,5 од 5. Доколку ви се допадна 353-тото издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Последете и по останатите рецензии на виртуелната полица. И благодарам за вниманието. Поздрав!